Дечињата кои новогодишната ноќ ќе ја поминат во болница добија срдечни честитки за побрзо оздравување, а во рамките на проектот Прегратка на дар, како подарок добија играчки, сликовници и пакетчиња. Врсниците од градинките веќе трета година поред подготвуваат играчки, прегратки за дечињата кои ноќта ќе ја минат во болница. Сопругата на претседателот, Маја Иванова, ги посети најмалите пациенти и им посака побрзо закрепнување. За жал, новогодишната ноќ ќе ја поминат овде во болница. Меѓутоа, во силните раце на овој персонал кој што работи овде. Ова се денови, празнични денови, денови кога се подарува љубов, кога се искажува нашата поддршка на оние на кои што им е најмногу потребна. Мене ме погоди насмевката на дечињата кои денеска едноставно не можеа да бидат дома, ќе мораме заедно да ја славиме Новата година на клиника, меѓутоа тоа што го направивте вие, сепак ја вративте нивната насмевка.